17 јануари 2018 година, силни олујни ветришта, оркански ветришта во поголем дел од европскиот континент, Германија, Франција, Италија, Чешка, Швајцарија. Во Германија, Зоран Лазаров ми испрати преку интернет. Еве оваа фотка. Ветриштата ќе достигнат и над 110, можеби над 120 километри на час. Такво ќе биде времето во овие делови од европскиот континент, над Балканот. Многу врнежи од дожд ќе има во поголемиот дел од Балканот, во Бугарија многу повеќе ќе бидат изразени. Во Македонија веќе има врнежи во западниот и северните делови од Македонија. Врнежите ќе се преместат и во поголемиот дел од Република Македонија. Врнежи од снег има на повисоките места, микс снег, дожд на пониските и само дожд на најниските места од Република Македонија. Ќе опаднат температурите во текот на утрешниот ден, значи ова ќе биде преоден влажен бран. Од утре повторно стабилизирање на времето, но со пад на температурите некаде 6, 7, 8 степени, потоа малку ќе се покачат до 13, 14 степени, за викендот повторно преоден влажен бран. Толку од Метео Велес.